Добро вечер, јас сум Ивана Алексовска, вие го следите дневникот на Телевизија Плюс. Најпрвин кратките најави. 17 ново заболени во Куманово, 166 во државата. Полициски синдикат обвинува за незаконски прераспределби. Само со закажување ќе работи базенот. Центарот за јавно здравје во изминатото денонотие регистрира 17 нови случаи на коронавирусот во Куманово, 34 излекувани кумановци и 23 тестирања. На ниво на државата диагностицирани се 166 нови случаи, а починати пациенти нема. 166 нови случаи на коронавирусот на ниво на државата, од нив 17 новозаболени лица од Куманово, е ковид билансот во последните 24 часа. За среќа, во изминатото денонокие нема починати лица како последица на компликации од коронавирусот. Новозаболените се диагностицирани по направените 1756 тестирања, а најголемиот бројот пациентите се од скопските општини, 46. Во Куманово во изминатото денонокие направени се 20 и три тестирања, од кои 19 се преку мој термин, информираат надлежните од Центарот за јавно здравје Куманово. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 224 оздравени пациенти, од нив 59 од Скопје, 34 од Куманово, 28 од Дебар, 17 од Гостивар и по неколку излекувани пациенти од останатите градови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 14 62. Бројката на оздравени пациенти е 11.965. Починале 606 пациенти, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2.191 лице. Во текот на изминатото денонотие на ниво на државата по однос на мерката за неносење лична заштита на лице, регистрирани се 502 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел спречување со COVID-19. Полицискиот синдикат денеска пред секторот за внатрешни работи во Куманово обвини дека се вршат нелегални распределби согласно кои полициски службеници се испраќаат надвор од местото на живење, поради што се принудени да патуваат 50 или повеќе километри до работното место. Синдикатот на полицијата обвинува дека Министерството за внатрешни работи незаконски, спротивно на Законот за внатрешни работи и колективниот договор, прераспределува полициски службеници надвор од местото на живеење, поради што работниците треба да патуваат 50 или повеќе километри за да стасаат до своите работни места. Тие тврдат дека за повеќе припадници од СВР Куманово се изработуваат неосновани и измислени предлози за поведување дисциплински постапки кои обвинуваат дека се поведени од началникот. За секојдневното вознемирување на колешка пред пензија, самостоен инспектор што секојдневно регулира сообраќај спротивно на низиниот опис и попис на работите задачи, воопшто не сакаме да говориме и ќе кажеме срамота. Синдикатот на полицијата во Македонија овие појави на неодговорно однесување на овој раководен работник најостро ги осудува и на своите членови како и на сите останати полициски службеници им искажува отворена поддршка и им стои целосно на располагање за сите свои правни можности за застапување на нивните права согласно колективниот договор на Министерството за внатрешни работи и Законот за работни односи. Синдикатот бара Министерот за внатрешни работи и Комисијата за распоредување и унапредување во МВР темелно да ги проверат овие незаконски и итни кадровски прераспределби. Од Секторот за внатрешни работи Куманово пак ги демантираат наводите од како што велат представниците на еден од синдикатите во МВР. Од враќањето на актуелниот началник на СВР Куманово не е врачено ниту едно решение за прераспоредување на работници надвор од општина на живеење, односно од едно во друго место. Во врска со покренување на дисциплински постапки, исто така во овој период не е поведена и не е водена ниту една дисциплинска постапка. Се вели во сообщението од СВР Куманово, од каде што демантираат и дека некој од вработените бил вознемирован.
45 годишен жител на Скопје е спроведен во Кумановскиот затвор, откако предходно бил фатен со над 300 грама хашиш во Кумановско. СВР Куманово поднесе кривична пријава против 45 годишното лице поради постоење основи на сомнение дека сторил кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, информираат од Кумановската полиција. Имено завчера на локален пат во Атар на село Никуштак, општина Липково, полициски службеници извршиле претрес на пријавениот, при што пронашле и одзеле наркотична дрога хашиш со нето тежина од 306,2 грама. По спроведена постапка пред Основен суд Куманово, лицето било спроведено во казнено-поправната установа затвор Кршање. На последната седница на Советот беше усвоен предлогодишниот план за вработување во 2021 година на јавното предпријатие Водовод, како и тримесечниот извештај за финансиското работење на предпријатието од април до јуни годинава. За какви позиции и стручни лица има потреба во предпријатието, а нема заинтересирани, ке слушнете од изјавата на директорот Горан Стојковски. Бидејќи се работи за тримесечен извештај за работење на ЈП Водовод, во тоа во период кој што знаеме дека беше здравствена криза, а кој што период ЈП Водовод како едно од ретки предпријатија во Република Македонија го завршува со позитивен биланс, првин да им се заблагодарам на сите граѓани на општина Куманово, кои што и покрај финансиските проблеми кои што ги има како импликација од здравствената криза, навремено ги плаќа своите сметки за потрошена вода, и со тоа овозможија ова јавно предпријатие да функционира нормално и да ја обавува својата основна дејност, а тоа е, значи, доведување на вода за пиење до секој дом и одведување на урбани отпадни води. Во однос на вработување во ЈП Водовод и планот за вработување, значи, во јавните предпријатија плати се такви какви што се. Ние верувате во овој момент, еве ја користам и оваа можност јавно да се обратам до сите кои се заинтересирани. Немаме водоинсталатер за решавање на основни проблеми. Немаме градежни мајстори, дзидари, тесари, за да можеме да работиме нормално и да функционираме како што треба. Значи, немаме воопшто заинтересиран кадар да работи во ЈП Водовод, а дури последно прашање ни е дали е албанец, македонец, ром или слично. Значи, од 210 вработени, како што ги кажавте бројките, во наредниот период планираме да вработиме согласно балансерот, а верувате, јас сум лично против балансерот, затоа што се и се сложивме минатиот пат со тоа, затоа што се работи за една негативна селекција во овој момент. Значи, на јавното предпријатие му се потребни навистина стручни кадри, кои што во овој момент ги нема на пазар на труд. Значи, еве чисто за ваша информација, машинист во било кое друго предпријатие има просечна плата од 650 до 850 евра. Во ЈП Водовод таа плата е 24.000 денари и верувате, немаме заинтересирани луѓе кои што би сакале да работат. Рекреативците само со закажување термин ке може да го посетат градскиот затворен базен. И тие, и пливачките клубови строго треба да ги почитуваат протоколите за работа на спортскиот објект. Граѓаните кои што сакаат да го посетат градскиот базен кој повторно почна со работа на 1 септември, ќе мора да се најават на телефонскиот број 072-314-530, информираат надлежните од јавното предпријатие Чистота и Зеленило. И рекреативците и шесте пливачки клуба со своите членови мора да се придржуваат до здравствените протоколи, а секако дека тие ќе бидат искоординирани, кој, кога и во кој термин ќе може да влезе, бидејќи при излез на една група се врши целосна дезинфекција, вели веде директорката Цветанка Ивановска. Сите пливачи ќе мора да се придржуваат според протоколот за да држат дистанца, физичка дистанца, да носат заштитна опрема, на влезот задолжително е мерење на температура, ќе се користат и тушкабините, и гардероберите, и задолжителна е дезинфекција пред влегување во самиот простор на базенот. Значи, базенот има 12 траки. Во секоја трака дозволено е тројца пливачи, кои во водата мора да држат исто така дистанца, физичка дистанца.
Доколку рекреативците не се најават, може да не бидат примени поради пополнет број според протоколи. Трибините нема да бидат отворени за посетители и влезот ќе биде дозволен само за пливачи. Меѓу протоколите за работа поради пандемијата COVID-19 се препорачува и безконтактно плаќање на билетите или онлайн, дезинфекцијски бариери на повеќе локации, подсетување на посетителите за дистанца, дезинфекција, во соблекувалните може да влегува само по едно лице со редовна дезинфекција. Ограничување на бројот на посетители во објектот согласно квадратурата на објектот, максимум 15 посетители на 100 метри квадратни нето површина или еден пливач на 7 метри квадратни во базенот, се наведува во протоколите. Предвидено е хлорирање, но и дезинфекција со алкохол, белило на различни површини и строга евиденција на посетителите со податоци. Ивановска ги повикува граѓаните да го посетат градскиот базен со целосно почитување на протоколите за работа на спортскиот објект, посочувајќи дека цената на билетите останува непроменета, односно единичен дневен билет чини 100 денари, седмичен билет се продава по цена од 500 денари, а месечниот се наплаќа 2000 денари. Базенот работи од 7 часот наутро до 22 часот. Ракометарките на Куманово по вторпат за недела дена го совладаа составот на Вардар, овој пат на домашен терен, со резултат 36-26. Кумановки подобро отворија и имаа воведна предност која задржаа до крајот од средбата. Предходно, Кумановки во првиот контролен меч против Вардар остварија победа со 25-21. Контролен надпревар Куманово во сабота ќе одигра со Чаир на домашен терен со почеток во 18 часот и 30 минути. Вчерашниот надпревар помина без публика според протоколите за одржување спортски надпревари. И во продолжение вестите од Македонија. На денешната втора владина седница, премиерот Зоран Заев им предаде мандатни писма на новите министри со нивните работни задачи за следните 4 години и од нив побара професионално да ги извршуваат своите работни обврски. Мора да им служиме на сите граѓани и во наредните 4 години ќе работиме целосно професионално. Агендата која ја ветивме пред граѓаните мора да ја исполниме. Со цел да бидам уште поотворен премиер, ве задолжувам и вас за редовна комуникација со граѓаните и соработка со медиумите. Секој глас даден за нас е глас за справување со здравствената криза, за нова економија и влез во Европската унија, порача Заев пред министрите. Градинките во земјава се отвораат на 9 септември, а приоритет за упис имаат децата на самохраните родители и децата на двајца вработени родители. Сите што имаат можност да ги згрижат децата на друг начин, да не им ги зафаќаат местата на оние на кои тоа им е реално потребно. Ова го побара министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска, која одржа заедничка пресконференција со министерот за здравство Венко Филипче. Сите градинки во државата имаат капацитет да згрижат вкупно 19.000 деца, но интерес за згрижување покажале родители на 14.555 деца. Останува можноста, ако градинките имаат повеќе слободни места, тогаш да прифатат и други деца. Децата ќе бидат згрижени во градинка и ќе бидат безбедни, рече министерката. Министерот за здравство Венко Филипче истакна дека пред најавеното реотворање на градинките, в среда кадарот кој работи во нив нема повторно да биде тестиран за COVID-19, бидејќи алгоритмите за третман на евентуално заразени се доволни да се следи инфекцијата. Тој смета дека не било бесцелно скрининг тестирањето во мај, кога беа земени брисеви на 4448 негователки и воспитувачки, а од нив 20 беа позитивни на COVID-19. Тогаш, иако имаше најава, не беа отворени градинките во јуни. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски апелира до сите градоначалници да спроведат постапки за избор на фирми што ќе ги урнат дивоградбите во општините врз основа на донесени решенија. Само со почитување на законите, пораша денеска министерот, ќе се привлечат инвестиции и ќе се овозможи развој на државата. Бочварски во одговор на новинарско прашање дали вчерашниот пример со уривање на дивоградбата кај трговскиот центар Мавровка во Скопје ќе стане пракса и во останати општини, рече дека општините треба да си ги преземаат своите одговорности и да ги решаваат овие проблеми. Тој потенцираше дека досега општините не побарале ваква подршка од владата, но оти е важно сите такви состојби да се надминуваат, затоа што, како што рече, градоначалниците имаат сериозни овластувања и треба да ги спроведуваат.
На 83 годишна возраст почина еден од најдобрите фудбалери во историјата на Кумановскиот фудбал, Момчило Стефчевски Зезе. Во богатата фудбалска кариера популарниот Зезе настапуваше за КСК и ФК Куманово. Неговите игри останаа запаметени и дадоа голем белег во севкупниот развој на Кумановскиот фудбал. Погребот на Стефчевски ќе се изврши утре во 13 часот на градските гробишта во Куманово. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 27 степени, а минималната беше 14 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево. Дневната температура ќе достигне 26 степени, а утринската ќе биде до 11 степени. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието и пријатно.